не испадна така како што ние мислиме, бидејќи Тетово денеска е во жал, мислим, жалосен ден е за Тетово, бидејќи изгубивме и пет, за жал, пет људски животи. Значи, тоа е. Дали имавте потешкотии да пристигнете? Па, потешкотии, да речеме, толку немавме, бидејќи нашата работа е таква што ние секогаш брзаме на интервенција, за било каква интервенција да се работи, како пожарникари и спасители, ние секогаш брзаме. Немавме толку потешкотии, колку што мислевме и правевме стратегија како да го локализираме што побргу пожарот, бидејќи се работи овдека за една населба со стари куќи и кај што е густо населено место, густо населено место, значи, куќите се залепени, не да се блиску една до друга, него залепени една со друга. И наша цел беше што побргу да го ставиме пожарот под контрола и да го локализираме и пламените јазици да не се остават да се прошират низ другите објекти. Која е причината за пожарот? Па причината за пожарот ќе побарате од компетентни органи од СВР Тетово.